Охрид го има својот Гутенберг, а Македонија и Балканот единствената работилница за производство на хартија по природен пат. Оваа приказна доаѓа токму од градот под Самојловата тврдина, а ја раскажува Љупчо Паневски, кој 20 години живее од изработка на хартија. Почнал пробно и од љубопитност, а цели две децении останал посветен на овој занает кој го пренел и на децата, па и официјално постанал македонскиот Гутенберг, единствен во земјава кој рачно, без лепила, спојници и пигменти на уникатен начин како во 12 век, добива хартија и создава вистинска уметност. Идејата може би потекна од мојот пријател од Словенија, каде и го научив овој занает, и тогаш размислувавме дали да се отвори една ваква работилница овде во Македонија, затоа што Охрид е нели центарот на писменоста на културата, и тоа ми даде потек да истражувам. Дојдов до оние податоци дека некаде 16 век во манастирот Свети Наум за прв пат била правена хартијата. Сето она што го направивме е многу близко до она како изгледал начинот на изработка на хартијата во манастирот Свети Наум. Од минатото до денес основата и начинот на изработката веќе 9 века останале непроменети. Љупчо раскажува дека најбитен сегмент е аголот под кој се делка дрвото и сврзувањето на влакненцата од срцевината на растението. Се користат оние потврди, појаки видови на дрво, рековме. Често додаваме памук. Тоа е таа европска школа со додавање на памук, а може да се додаат и разни цветиња, лишиња, чај, тутун за декорација на хартијата. Со нацрпување вака, на обично првено сито, нацрпувам. Иначе првото сито, користено кај нас, е со дупло поставена рибарска мрежа. Овде во Охрид. Работилницата за момент ве враќа во минатото, а опремата скоро иста со онаа на Гутенберг. Откако листот ќе се исуши, се носи на пресата која го дава последниот печат. Најчесто Паневски на хартијата ги пренесува знаменитостите на Охрид и вели, не постои човек кој ќе дојде во градот, а нема да понесе дел од неговата уметност. Не посетуваат луѓе од цел свет и јас сум задоволен од тоа, затоа што многу кои ќе дојдат ќе речат, ние дојдовме специјално да ве посетиме вас. И тоа ми е најдраго. Јас сум задоволен. Ова е мојот живот, фактички. Сега тоа финансиски не може да се каже дали си задоволен или не. Меѓутоа, задоволен, ова ми исполнува, ова го работам, да не речам 24 часа дневно, затоа што овој начин, ова изработката на хартијата е бара нон-стоп. Овој фамилијарен занает бара многу физички труд и посветеност. Понекогаш се вложуваат и по 20 часа дневно. Иако нема некоја голема финансиска заработка, овој човек со своја труд овозможува екзистенција за неговото семејство цели две децении. А што е најважно, со своите раце ја збогатува и туристичката понуда на Охрид.